Благодарам, потпретседателке. Колега Панче, не е се црно во здравството. Како што рековте и повеќе колеги од вас, дека била лоша состојбата во здравството. Да не зборуваме со бројки. Но јас мислам, треба да зборуваме со бројки, бидејќи овде не гледа цела македонска јавност и треба да се потсетиме. Кога бевте на власт од 2002 и 2006 година, дали заборавивте дека оставивте долг од 86 милиони евра? А од кога дојде ВМРО-ДПМНЕ на чело со премиерот Никола Груевски, вложи 200 милиона евра во здравството, 100 милиони евра во опрема и 100 милиони евра во реконструкции. Каде беше медицинскиот центар во Струмица за ваше време, а каде е денеска? 2 милиони евра вложени инвестиции во опрема. Да ѝ дадеме шанса за здравствената задолженица. Има време, таа ќе се покаже како ќе помине. Не сакам да одземам од времето да зборам за ваше време. Само како што рече еден колега, за ТВ дуел. Еве, јас го прифаќам ТВ дуелот, само да го донесете Владо Димов. И да го прашам за две работи. За две набавки да ми објасни. Благодарам.